Младиот и талентиран артист и автор Христијан Настески Пајак ексклузивно за Бекстејџ откри дека конечно работи на својот прв студиски албум. Не повика на снимањето на музичкиот спот за една од неговите песни, каде што затекнавме одлична атмосфера, моќна енергија и продукција на светско ниво с Urban Records, инспириран од поп звукот на 2000-те. Пајак подготвува проект со кој, како што вели, публиката ќе го запознае во едно сосема ново светло. Пајак ни откри дека на албумот ќе има неколку дуети со познати имиња од македонската сцена, како и повеќе песни од различни стилови. Е, искрено фала ви што сте тука. Иначе ова соработка, јас од секогаш сум сакал да снимам со Тони, пошто сум го слушал како мал. И ми фалеше за дует така малце OG рапер. Па можам да ви откријам, ево да речеме, два. Едниот е со Тони Зен, а другиот ќе со Лара. Да. Имаш уште дуети, не? Па, имам, да, имам. Добро, тогаш ќе чекаме средина на јуни да видиме на што макотрпно си работел. Па да, може и побрзо од јуни ќе направам објава, ама може и почеток на јуни, ќе видиме. Дали ова ти беше желба од секогаш, онака, албум, и зошто толку време чекаше? Тоа морам да те прашам. Па искрено, од секогаш ми беше желба, ама реално за албум треба многу доста време. А ние немавме толку многу време, пошто имаме настапи, па кога наоѓаш слободно време за студио, па работиш, правиш песни на други. И реално и за многу брзо време го завршивме албумов. Тони Зен накратко изјави дека станува збор за одлична песна со силна енергија и модерен звук, а според атмосферата на сетот, публиката може да очекува вистински хит. Фино ми е, убаво ми е што со доста помлад артист имам соработка. Они беа у кола заедно, Иван и Слаткар. И ме слушнале во песнава, уствари, мене. И сега мене, викам, дај да слушнам, и на почеток бев малку така, дали ќе се снајдам, меѓутоа, овие тип на песни се баш од тоа време, не знам, 2000-ти, кај што јас со Елвир правев, со Јован правев, тој звук е, не е, пак е модерна, ама има некој потсеќа на нешто од 2000-ти години, клубски некој шмек, и некако така се вклопив после неколку денови на контемплирање на тоа, како да пристапам, пошто имаме многу генерациска разлика, меѓутоа, еве, како што може да слушнат и видат, мислам дека супер е, одличен е спојот и му посакувам на Пајак успех, среќа во понатаму што и да прави и да си се реализира низ сите цели, да порасне во огромен пајак. Ти благодарам многу и ние со нетрпение чекаме да видиме на што се работевте денес. Се надевам дека завршивте се, не ви беше напорно и Беше напорно на траката, морам да признам, одев до средно Водно на трака, ама супер, мислам, убаво искуство, ново. Ја на трака да не сум се снимал никогаш во живот, освен тоа што сум вежбал на трака, може да трчам и одење, ама ова ми беше скроз и забавно, ти кажам право. Многу позабавно од оние моментите кога немаше трака, да речеме. Останува да почекаме и да видиме што се подготвува Пајак за својот прв студиски албум. Но едно е сигурно, според она што го видовме на сетот, не очекува проект за кој долго ќе се зборува. Фала ви, Бекстејџ, што секогаш ме поддржувате.